I don't know if you know Johnson Controls in general as a company. Сигурен сум дека знаете кои сме ние. Се работи за Johnson Controls, тоа е американска компанија која што е активна во автомобилската индустрија и која што обезбедува автомобилски делови за нашите клиенти. Годишниот приход кој што го остваруваме е околу 44 милијарди долари. Пред една година отворивме наша фабрика во Штип и поради успехот кој што таа фабрика го остваруваше, сега планираме отварање нова инвестиција во Струмица. Причината за оваа инвестиција е тоа што ние се соочувавме со капацитетски предизвици во Европа и по извршените истраги на пазарот и по проверката на успешните капацитети, дојдовме до заклучок дека она што треба да го направиме е да инвестираме токму тука. Проектот ќе вреди 20 милиони долари, а ќе вработува околу 1500 луѓе. Она што можам да го кажам е дека тоа што сме го направиле досега во Штип, планираме истото да го направиме во Струмица. Започнуваме со браунфилд инвестиција и тоа напролет наредната година, а потоа планираме да ја прошириме во гринфилд инвестиција, нешто што би требало да следува во пролетта 2017. По трет пат Johnson Controls е инвеститор во Македонија и по трет пат се започнува изградба и адаптација на сето она што е потребно да се една зона да биде функционална според нивните најави и потреби за нова инвестиција. Тоа се случи првобитно во Скопје во 2006 година со првата инвестиција на Johnson Controls Електроника, во 2011 тоа беше случајот во Штип и сега, крајот на ова, почетокот идната година, тоа ќе биде случајот во зоната во Струмица. Како што кажа господинот Ван Лој, ќе се започне во постоечка адаптирана зграда како браунфилд инвестиција. Првите вработувања ќе започнат веќе пред крајот на оваа година, со тоа што до крајот на идната година ќе бидат вработени вкупно 300 лица, а слично како плановите за Johnson Controls во Штип, на почетокот планот беше да се вработат 1250 луѓе, во моментов тие имаат стигнато до 1700 луѓе, со тоа што е целиот капацитет веќе исполнет. Истите тие бројки планираме да се случат и во Струмица, со тоа што од наша страна ние ќе пристапиме веднаш со сите оние градежни активности кои се потребни за таа зона да биде функционална, паралелно со потребите на инвеститорот, но она што е важно е да се каже дека однапред алоцираме доволен простор за едно можно идно проширување. Така да Johnson Controls со овој капацитет во наредните 3 години, помеѓу двете фабрики заедно, има можност да вработи над 3000 луѓе и самиот факт што Johnson Controls е најголемата американска компанија добавувач во автомобилската индустрија и меѓу првите 10 во светот, и фактот што тие реинвестираат е уште една потврда за сите оние напори и активности кои се направени во подобрување на бизнис климата и она што значи не само задоволување на интересите на странските компании, туку креирање на една многу плодна почва за инвестирање и реинвестирање во нивниот случај.